По шести пат стартуваше етаблираниот меѓународен шаховски турнир Карпош Опен 2016, под покровителство на општина Карпош со поддршка на градот Скопје, во организација на шаховскиот клуб Гамбит Асеко. На овој шаховски турнир силите ќе си ги одмеруваат над 200 врвни шахисти, од кои 26 велемајстори, 26 интернационални мајстори и околу 30 ФИДЕ мајстори кои доаѓаат од 25 земји ширум светот. Нас и нашиот партнер Гамбит Асеко веќе не препознаваат низ Европа, бидејќи досега успеваме да примиме над 1000 шаховски велемајстори, истакна градоначалникот Јакимовски, кој и официјално го отвори Карпош Опен 2016. Од денес во наредната недела нашата општина, се надевам, ќе биде добар домаќин на над 200 светски и регионални шаховски величини. Шестгодишната спортска традиција која успешно ја негува општина Карпош направи од овој турнир препознатлив шаховски бренд, кој во себе ги содржи синонимите на мудрата мисла, спортскиот инстинкт и ферплејот. Со ваква посветеност кон древниот спорт, општина Карпош несомнено стана маркантна точка на светската шаховска мапа. Нашиот ангажман како локална самоуправа во афирмација на шахот не завршува тука. Ние и натаму ќе вложуваме во шахот, во создавање на нови шаховски имиња, во актуелизирање на шахот кај најмладата популација. Ваквите турнири се место од каде што само се почнува да се учи, за еден ден овие наши млади шахисти да станат ривали на црно-белата табла. Општина Карпош со многу труд и посветеност успеа да направи препознатлив шаховски бренд кој во себе ги содржи синонимите за мудрата мисла, спортскиот инстинкт и ферплејот. Наградниот фонд оваа година изнесува 10.000 евра, а за најдобриот шахист се обезбедени 2800 евра.